За што ќе Денеска се одржува работна средба со основни училишта, подрачје на Куманово, Липково и Старо Драчево, значи тоа што го сочинува Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Значи, состанокот е со цел да се информираат училиштата за учество во традиционалната манифестација Детски семафор 2015 година. Инаку оваа манифестација се организира повеќе од 50 години на подрачје на цела Република Македонија. Во овој момент, значи, ќе се договараме за учество на општинските натпревари, каде што ќе се одберат три екипи кои што ќе учествуваат на регионалните натпревари. Инаку општинскиот натпревар за ова подрачје ќе се одржи на 16 април. Регионалните некаде до 1 мај ќе се завршат, што значи дека од подрачје на СВР Куманово, односно општинските совети Паланка, Кратово, Ранковци и Куманово, ќе се одбере една екипа од основни училишта и една екипа од средни училишта, кои што на 31 мај ќе учествуваат на државниот натпревар Детски семафор за основно образование и сообраќајно-техничка култура за млади. Значи, ова е плюс и активност во рамки на секојдневно работење на Отсекот превенција, односно подигање на општата безбедносна состојба, значи подобрување, односно градење на сообраќајна култура, совесно и безбедно учество во сообраќајот, почнувајќи од најмала возраст, значи од деца во основно образование, средно и секако за сите други граѓани. Така, претставници кои ќе бидат присутни? Ќе бидат присутни од сите основни училишта, значи луѓе кои што токму ја покриваат оваа проблематика, односно делот на сообраќајната култура и воспитување во основни училишта. Инаку право на учество имаат дечиња од 10 до 15 години. Благодарам. Благодарам.